Претседателот на Владата на Република Македонија Зоран Заев вчера вечер во Виница одржа трибина на која ги повика виничани на 30 септември масовно да ја поддржат европската иднина на Македонија, истакнувајќи ја надпартиската важност на овој референдум кој треба да го обедини македонскиот народ на европскиот пат кон подобра иднина за сите. Од оваа одлука, како што рече премиерот, зависи иднината на нашиот народ, иднината на Република Македонија. Од оваа одлука зависи иднината. Иднината на нашата земја, на нашата татковина Република Македонија, но зависи иднината и на нашите деца, на нашите внуци. Затоа е многу важно да бидеме исправени пред сериозноста на одлуката која што ја носиме. На трибината свое обраќање имаше и градоначалникот на општина Виница Ивица Димитров, кој ги повика граѓаните да излезат и да гласаат за Европска Македонија, бидејќи со тоа ќе добијат и граѓаните на општина Виница. Токму ние сме таа генерација која што мора да зграпчи силно, да каже стоп, доста е, доста е манипулативни политики, да сите да застанеме тврсто за влезот на Македонија во Европската Унија. Европската Унија ни дава отворени граници, ни дава нови инвестиции, стандардот на граѓаните ќе се подобри, нови странски инвестиции ќе влезат, ни дава посигурна инфраструктура, посигурна иднина за нас и за нашите деца. Почитувани граѓани, што ни нуди НАТО? НАТО ни нуди стабилност, а држава во која што сите добро знаеме дека 2001 година имавме еден конфликт. Доколку бевме членка на НАТО и тоа ќе го избегневме. Ни дава стабилност за нас и за нашите деца. Затоа, драги мои пријатели, ве повикувам на 30 да излеземе сите заедно и да гласаме за Европска Македонија, за Европска Виница, да гласаме за нас и за нашите деца. Сопственикот на компанијата Мак Прогрес, Глигор Цветанов, пред своите сограѓани виничани истакна дека ова не е партиски настан, туку државен и за тоа колку е битен влезот во ЕУ и НАТО за светлата иднина на нашата држава. На Македонија е потребно да се интегрира во Европската Унија. Македонија е мала држава и не може да остане изолирана. Економијата на оваква мала држава е зависна исклучиво од извозот. Европската Унија уште во 2001 година ја награди Македонија со потпишување на договор за стабилизација и асоцијација, со која македонските производи добија преференцијален третман за бесцарински увоз во европските држави.